Еве, оваа книга покажува дека и англиската историја и македонската историја се дел од светската духовна меморија и дека тие средби, некогаш краткотрајни, се претвораат во вечност. Се сеќавам на мојата кратка средба во Комеди Франсез со Харолд Пинтер, кога ме представија дека сум амбасадор на Македонија и драмски автор, тој ми рече: „Имам слушано многу за Македонија, имам читано.“ Љубителите на театарот сигурно добро го препознаваат ова, дека е еден пресек на сосема две различни множества, театарот на апсурдот на Пинтер, а Нобеловецот, кој што остави траен впечаток со говорот што го одржа при добивањето на неговата Нобелова награда. Научен компаративистички труд, но исто така, тој е значаен не само за нашата компаративистика, туку и за нашата театрологија, па, ако сакате, и воопшто за културологијата и општествените науки во целина. Тој е значаен затоа што за нашата средина прво, затоа што поставува едни мерила во областа на театарот.